175 години од упокојувањето на Кирил Пејчиновиќ, просветител и преродбеник, кој оставил силен белег врз развојот на православието во регионот. Градскиот женски младински хор „Менада“ по тој повод настапи во Културно-духовниот центар во Лешок со изведба на композиции од православната духовна музика. Несомнено, ова место е од посебно значење за хорот „Менада“, но воопшто и за сите оние кои што ја негуваат и ја сакаат хорската музика, бидејќи годинава се навршуваат 175 години од упокојувањето на Кирил Пејчиновиќ. Неговото име секако дека е многу важно, бидејќи тој е наш просветител, наш природбеник, негувач на македонскиот народен јазик, но секако и духовен отец на многу луѓе кои што живееле во неговото време, во овој период во Лешок, но и на нас како верници и мирјани. Хорот „Менада“ и покрај ситуацијата што ни се случува со актуелниот вирус COVID-19, успева да го одржи позитивниот дух, успева да ги одржи сите свои зацртани концерти. Следната година хорот „Менада“ ќе одбележи 40 години од своето постоење, како и 30 години од основањето на Техо. Хорот, како и секогаш, беше предводен од диригентот маестро Ивица Зориќ.